Струмичкиот бизнисмен Иван Николов, кога одел кај поранешниот градоначалник Заев на средба, бил опремен со палто на кое МВР инсталирало камера. Рече дека откако полицијата ќе го обезбеди со опремата за снимање на средбите, тој самиот го наведувал градоначалникот да каже дека бара подкуп по инструкции на обвинителството. Според Заев, со оваа изјава на Николов се потврдува дека сведокот бил инструиран од МВР и обвинителството. Јас верувам дека денеска после овие искази на сведокот треба да следуваат и некои други кривични пријави против службени лица, обвинители, МВР или слично, ова јавно признавање во суд, како бил инструиран, како му се нарадувало, како објаснувало, тоа во законот е забрането. А секако мојот адвокатски тим ќе оценат што ќе направиме понатаму во делот на тие постапки. Николов за време на сведочењето рече дека Заев прво му побарал по 3 евра и тоа 1 евро за него, 1 евро за црквата и 1 за партијата СДСМ. Според Николов, подоцна понудата се сменила од 3 на 2 евра, односно 1 евро за Заев и 1 за црквата. Сведокот рече дека на 19. декември 2013 година го пријавил настанот во МВР, а веднаш потоа дал и исказ во обвинителството. Николов го препозна својот подпис на изјавата што ја дал пред обвинителот, но рече дека е погрешно напишана. На директно прашање од Заев, Николов рече дека немал дадено ниту 1 евро на семејството Заеви.